Премиерот Димитар Ковачевски ја потврди средбата со лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски во среда, а ги потврди и темите на разговор. Две теми. Едната тема е носењето на одлуки за европска интеграција на државата и втората е активностите на сите политички чинители во државата во однос на односите со соседите. Тоа се две исклучително значајни теми од кои што зависат интеграциите на државата и што побрзото зачленување во Европската Унија. Од средбата Ковачевски очекува отворен разговор, заеднички јазик и решенија на проблемот со уставните измени. Јас очекувам да поразговараме отворено за сите аспекти на овие две теми и бидејќи се значајни теми и се надевам дека ќе дојдеме до заеднички јазик за тоа на кој начин треба да продолжиме кон интеграција во Европската Унија, бидејќи, кажав, во спротивно е изолација која што ја гледаат сите граѓани во државата. Ковачевски и овој пат нагласи дека определбата на левица е изолација и живот надвор од Европската Унија, но се надева дека ВМРО-ДПМНЕ овој пат ќе размислува и ќе постапи поинаку. Јас се надевам дека ВМРО-ДПМНЕ ќе успее да се надмине себе си и барем еднаш во овие 32 години независна Македонија да поддржат одлука со која што државата ќе се интегрира после интегрирањето во НАТО и во Европската Унија. Така да заклучоците се многу едноставни. Имаме на една страна интеграција во Европската Унија, а на друга страна изолација. И јас се надевам дека тоа што го сакаат сите граѓани, ќе го изберат и сите политичари, а тоа е интеграција на државата во